вечер до сите. Ја гледате емисијата Live Cover. Live Cover е емисија која е посветена на музиката и на музичките бендови кои се гости во неа, се разбира. Емисија која постои од 2013 година и се емитува на Универзитетското радио Угада FM. Во ова 2015 прво издание на Live Cover, кое што е со нов формат, заедно во работка со телевизија Ирис. Значи, и гледачите на телевизија Ирис ќе имаат можност исто така да уживаат во оваа емисија, и исто така слушателите на УГД FM. Вечерва емисијата е посветена на джез музиката, а мои гости се четворица момци кои што доаѓаат од Штип. Джез квартет е името на бендот, тоа се Горан Кавраков, Панко Гелев, Филип Крстевски и Боро Шопов. Добро вечер до четворицата. Добро вечер. И моето стандардно прашање до сите гости кои што досега гостувале во оваа емисија е она: како ја засакавте музиката и од каде љубовта кон музиката? Боро? Па од мали нози. Од мали нози, така? Од мали нози. Сигурно имаш влијание од твоите родители, од пријатели или? Па да, од моја најрана возраст, покрај моите родители, кои се големи любители на музиката, освен фолклорната, црпам и од рок-н-рол, од джез музиката, а и исто така и од моја двојка, која е исто така познат музичар во фолклорната музика. Така, сепак од родителите и од најблиските, да, црпиш инспирација. Така, Филип? Шо знам, тоа ќе некако инстинктивно ке мене дојде. Мислам, не бев ни свесен дека и вака се, ако се запрашувам од кај љубовта, веќе кога почнувам да размислувам, не можам да најдам од кога датира тоа љубовта кон музиката, поише... Ти се чини дека од секогаш. Да, така. Особено, практично не можам, немам некој... Така, тешко објаснива е љубовта кон музиката. Не можеш да кажеш од 1 јануари. Така. Така. Панко? Па, јас љубовта од музиката ми е најверојатно мојот покоен дедо, тој ми ја пренесе, и уште како мал започнав со земање часови, најпрво во нижо, по средно, факултет и музички образ. Да, дипломиран сум на УГД на джез одделот кај Тони Китански. И еве сега прилика, бенд, нов член сум на овој бенд и така. Веќе влегувам посериозно во джез музиката и ќе имаат можност гледачите и слушателите на оваа емисија да се уверат во вашите музички способности. Меѓутоа, пред тоа, Горан, од каде ке тебе се роди љубовта кон музиката? Кај мене најверојатно имам некој ген од моите предци. Дедо ми бил музичар. Имам некои постари во фамилијата што се занимаваат со музика, конкретно за джезот. Со моето запишување во средното музичко училиште од професор Гоце Мицанов, што и не е можно да не ја засекаш джез музиката. Е, вечерва ние се договоривме да изведете неколку джез стандарди. Гледачите ќе имаат можност да уживаат во вашата изведба. И прва тема која што ќе изведете е темата која носи наслов Еквинокс. Тоа е популярна тема од джез саксофонистот Джон Колтрейн, која потекнува од 1960 година. Може да слушнеме како ќе звучи тоа. Thank you.
одлична изведба, морам да признаам. Едно прашање, еве до Панко. Што ја прави карактеристична джез музиката и различна од сите други жанрови на музика? Па, за разлика од останатите жанрови на музика, јас не дека имам многу поминато музика, па сега ќе... Но, ја... Еве, според тебе. Гледам, да, јас гледам разликата помеѓу останатите жанрови на музика во тоа што во джез музиката изразот е по-слободен, комуникацијата помеѓу музичарите, пример, ритм секција, бас, бубањ, секој си взима свој еднаков дел во изведбата. Значи нема тие са ритм секција, гитаристот е проф и во секој подеднакво е вклучен во композицијата. Многу е изедначено улогите на сите и комуникацијата исто, слободата во изразот и тоа во главно. Така, интересно. Вие споменавте, значи ти спомена најпрво дека имаш завршено джез академија. Меѓутоа, еве и другите да кажат. Какво е вашето музичко образование, Горан? Јас немам никакво джез образование. Имам завршено класична музика во Скопје на факултетот за музичка уметност. Како што спомнав, джезот ми е од професор Гоце Мицанов. Колку можам сам се едуцирам, сам учам. Филип? Јас исто така немам формално образование во джез музика, имам средно и високо образование во класична музика. Класична музика. Факултет за музичка уметност кај професорката Мојца Седеу. А конкретно имам како потек и мала за понатамошно истражување на музиката од бившиот, мислам дека веќе професор по джез стапани на УГД, на некои приватни так часови, така, така да, кај Алекс Секуловски. Секуловски. Да, Боро, ми ги отвори тие видици. Боро, еве, твоето музичко образование? Па покрај нижето и средното во Штип, имам завршено джез академија во Бунгарија, на престижниот факултет, ДМА Панчев Дегеров. Там дипломирав 2005 година поточно на джез академија, одсек бас, гитара и контрабас. Така. Значи, во секој случај сте професионални музичари, сите четворица, одлично ја презентиравте првата композиција и сега нарете втората джез тема која што следува, а тоа е темата која носи наслов Midnight Voyage, а оригинален артист кој што изведува е Майкл Брекер, инаку тенор саксофонист, кој има добиено 15 греви награди, еден од најдобрите саксофонисти во джез музиката, и може да слушнеме и да видиме како ќе звучи тоа во изведба на джез квартетот.
Секој музичар има свој музички идол. Од каде вие црпевте инспирација и кои беа вашите джез идоли? Горан? На прво место ми пред малку што ја свирихме темата од Майкл Брекер. Така. Значи, фантастичен саксофонист. Колку можам учам од него, иако не е ни најмалку едноставно. За жал починат. Да, за жал починат Вилари Петлер. Така. Кени Герет, Джон Колтрейн, што е тоа школата на джезот. Джошуа Редман. Исто слушам и разни дувачи, трувачи, Майлз Дейвис, Артуро Сандовал, така, од гитаристи и колеги ти кажат, басисти. Панко, ти? Кои се твоите джез идоли, твојата джез инспирација? Од каде ја црпиш? Во поново време, најголемо влијание ми е од професорот мој Тони Китановски. Светски признат джез гитарист. Да, дефинитивно врвен музичар. А од светската сцена дефинитивно без конкуренција е Джордж Бенсон. И се поистоветувам со него, со неговите фрази, со начинот на кој што музикален многу. Така. Исто од дувачите кои што ги спомна Горан. Колтрейн, целата школа на дувачи, исто клавиатуристи, Бад Пауел, значи комплетно. Многу се, особено, многу да, се занабројувај. Да, особено бибоп сцената така ми е по омилена и тоа е тоа. Повторно ќе повторно Джордж Бенсон. Филип? По старава школа што се Арт Блеки, Макс Роуч, Елвин Джонс, Джо Морело. И од поново исто. Дейв Екал. Джорджо Мејер го слушам, иако не е джезер, поише по други стилови, али исто ми е инспирација. Инспирација, така. Боро, твојата музичка инспирација од каде српиш? Па, по тоа, по тоа инструмент што го свирам, бас гитарата, мој умилени секој музичари са бас гитаристите и контрабасистите. Би почнал прво од Жако Пасториовско, исто така не е меѓу нас. Од контрабасистите тука би го спомнал Дейв Холанд, Кристиан Мебрајд и најголемата моја инспирација во свирењето на бас гитарата е гурото би го нарекол Маркус Милер, кој за мене е врвот на так овој инструмент. Така, джез музиката си има своја историја, а еве третата композиција која што ќе ја отсвирите вечерва носи наслов Sing a Song of Song и ја изведува Кени Герет, кој што Горан го спомена пред малку, познат саксофонист, а вечерва во изведба на джез квартето. Значи, слушаме темата Sing a Song of Song. Thank you.
Джаз квартетот звучи одлично и моето следно прашање е поврзано со создавањето на овој бенд. Колку време постоите и како дојде до идејата за создавање на джаз квартетот? Значи, Бора, ајде, можеш ти да одговориш на ово прашање. Колку време постои джаз квартетот? Джаз квартетот е прилично нов, година две, така. Со мали измени, со некои нови членови. Знам дека започнавте како трио. Како трио почнавме Горан и Филип. Еве и сега со Панко мала помош на гитара. Джаз квартетот горе-долу е две години исто така. Покрај нашето другарство така и создаде нови джаз квартет. Како дојде до идејата за формирање нови бенд? Спонтано? Импровизација така. На маса. Импровизација на маса. Седнавте еден ден на маса. Ајде да пробаме. Што ќе правиме? Ајде да правиме джаз. Да пробам. Ајде да правиме джаз и да го презентираме така. Но излева добро. Изгледа одлично, извучите одлично, а во тоа ќе можат да се уверат и слушателите на Угода FM и гледачите на телевизија Ирис. Следува следната композиција која што ќе отсвирите. Тоа е тема создадена во 1945 година од унгарскиот композитор Джозеф Косма. Тоа е еден евергрин кој е преработуван може би 1000 пати. Еве сега преработка од джаз квартетот, а темата носи наслов Autumn Leaves. Може да слушнеме. Thank you.
Бидејќи сте професионални музичари, освен проектот Jazz Quartet, дали имате учествувано во некои други проекти и кои се тие проекти доколку имате учествувано и дали имате членувано и во некои останати бендови? Горан, нешто повеќе за тоа? Овакви, имам уставувано со повеќе джаз музичари од Македонија. Дамер и Мери, Симеон Киселички, Трнеги Рела. А инако, жар, освен джаз музика, да настапам со локал. Како саксофонист така? Имам искуство со, Тоше Покоен, Бројски, Каролина Гочева и со други поп-пејачи, али само за снимање, за некој соло, за нешто, студиска соработка. Така? Да. Панко ти? Јас како голем љубител на блуз музиката имам настапувано во... Тоест имам неколку обиди за блуз бенд, кои траеле по неколку настани така епизодно. Имам настапувано неколку рок состави, во ми е така официално прв джаз бенд. Предходно имам исто така настапувано на епизодно, како, например, на денот на джаз музиката, така, или преку факултет со бенд ансамбл од
ово е официјално твој прв поголем проект. Да, ова е, да, официјално мојот прв джез бенд и тоа е покрај джез бендот, така блуз. Джезот и блузот се твоја умилен жар на музика. Така. Филип, каде освен? Освен вака во джез, мислам имам свирани со други джез состави и рок предходно. А вака као имиња не би можел да ги издвам, али можам да издвам моментално покрај овој проект што сум така инволвиран, тоа е Чалге Саунд Систем, тоа е традиционална чалгеска музика. Таму свирам изворни ударни инструменти и како проект што веќе не постои, тоа е една регија група Канон, што сосема различни жанрови на музика. Сосема различни жанрови. Боро, ти спомена дека го обожаваш рок-н-ролот. Во кој бендови имаш членуван? Покрај джез музиката, јас голем обожавател сум и на рокот, но на почетокот со еден мој добар драр пријател, кој не е веќе тука, со Мариан го оформивме бендот Хотлайн. Покрај него свирев и во Нью Саунд со моите блиски, да речем, пријатели. Тие се уште свират, така. И тие се уште свират, Нью Саунд откочени. Но морам да споменам дека еден период во градењето на музичката кариера членував и во оригиналниот состав на група Бекреј, која нагувавме фолклорната фолк состав, познат сепак, македонски фолк состав. Да, но сепак се пронаоѓам тука во овој джез музиката. Во джез музиката, точно така. Одлично. Следната композиција која што ќе отсвирите е тема која потекнува од 1942 година, а автор на оваа тема е големиот Дизи Гилеспи. Темата носи наслов Night in Tunisia. Може да слушнеме како ќе звучи тоа. We'll be right back.
Одлично звучите, морам да признаам. Моето следно прашање исто така поврзано со вашите инструменти. Еве, докажавте во изведбата на овие композиции дека одлично ги владеете своите инструменти. Меѓутоа, дали освен овие инструменти свирите и на некои други инструменти? Боро, еве, освен бас гитарата, дали свириш на некои други инструменти? Освен бас гитарата и контрабас. Тоа е така. А предпоставувам дека свириш и пијано. Па да, во средно и во нижно на факултет пијано, но повеќе вниманието ми е насочено кон овие два инструмента. Така, бидејќи сте музички сите образовани, предпоставувам дека сите го владеете пијаното, да. Така. Филип, освен ударачките инструменти? Освен... генерално ударачки, бубњеви, така? Класични перкусии. Се што е поврзано со перкусијата, така? Да, пијано помалку. Пијано помалку и се што е поврзано со ударачките инструменти. Да. Панко? Па, јас исто си овладам инструментот, го свирам само гитара, минимално знање пијано и тоа е. Тоа е тоа. Горан, ти освен еве саксофонот, предпоставувам дека свириш и на други дувачки инструменти. Па дувачки имам учено кларинет. Така. Да. Дали е тоа голема разликата од свирење кларинет, свирење труба на пример и свирење сакс? Да. Да, огромна е, мислам во постава, во дување, во дишење, значи можам да кажам дека кларинетот е потежок од саксофонот. Инаку, пијано се трудам да вежбам колку можам. Чекай. Тоа е. Другите саксофони, значи тенор, да не ги набројам, сопран, тие се. Во секој случај, одлично го владеете главниот инструмент на кој свирите, тоа е најважно во секој случај. И следува следната композиција која што ќе отсвирите. Тоа е тема повторно од Кени Герет, носи наслов Happy People, срекни луѓе. Може да слушнеме како ќе звучи тоа. Thank you.
Thank you.
Тоа беше и последната композиција во ово издание на Live Cover, изведена од джез квартетот од страна на Горан Панко, Филип и Боро. Ви благодарам што бевте мои гости во оваа емисија. Се гледаме секако во наредна прилика, а горен поздрав и до слушателите на Угода FM и до гледачите на Iris Телевизија. Live Cover го гледаме и наредната недела.